половина година е забранет увозот на снус во земјава, а продавниците и понатаму се добро снабдени со контроверзните никотински кесички. Нашето истражување на терен покажа дека и децата немаат проблем да дојдат до сѐ попопуларниот производ. Дали некаде те прашаа колку години имаш? Не. На тема снус, разговор со токсикологот Чибишев. Треба да се дава под контрола на стручно лице и да се продава под строга контрола. Не може вие да пуштите ваков производ да се продава у трафик. Се вративме во Жировница за да провериме дали владините мерки за одвраќање на мечките даваат резултат. Си иде ноќи ради реда со петарде, пао, пао и ништо намегда. Мечките си шетаат, си уживаат и селово. Денес мостот, за чија стабилност јавноста има оскудни информации, е во иста состојба. Секој ден поминуваме тука, нема никакви потреси, нема ништо. Не верувам дека ќе паднат. Да, мислам дека не е безбедно. Врвиме, ама не мислам дека не е безбедно.